Кремљ одамна се обидува да организира самит, обложувајќи се на тоа дека Путин и Трамп добро ќе се разберат и ќе ја запрат острата надолна спирала во билатералните врски. Москва на самитот во Хелсинки гледа како на признание на Соединетите држави за статусот на Русија како голема сила и за доцнато сваќење на Вашингтон дека незините интереси мора да бидат земени во предвид. Дејвид Сакони, професор по политички науки на Универзитетот Джордж Вашингтон, вели дека и самото ракување со Трамп му дава огромни придобивки на Путин. With so many suspicions flying around that there is collusion or cooperation between US and Russia, that Trump has a long-standing arrangement with the Russian government, however unfounded and without evidence they may be, the optics of going into a room alone without your handlers, without your advisors are simply alarming and unexplainable. Тоа според посматрачите остава простор за сомневање, особено ако се има предвид дека не исчезна западната загрижаност за анексијата на Крим од страна на Русија, поддршката на проруските сепаратисти во Украина и поддршката за сирискиот лидер Башар Аласад. Александр Габуев, виш советник и председател на Азиско-Пацифичката програма во центарот Карнеги во Москва, вели: I don't think that any breakthrough or deal is really on the table. That's not about it. The tensions between Russia and US are deep. They run much more beyond the personalities of the president or even the previous policies of Obama administration or even bigger than Putin's annexation of Crimea and war in Syria. На претходните состаноци Трамп и Путин признаа дека дискутирале за наводите за руското мешање во американските председателски избори преку сајбер напади или социјалните медиуми. Затоа најавата на Трамп преку Твитер дека размислува за заедничка сајбер иницијатива со Русија шокира многумина политичари во Соединетите држави. On par relations with a country that may have orchestrated a pretty sophisticated campaign to undermine our electoral democracy less than a year, or I mean, at that point, less than a year after the election took place. Again, there's not a good explanation for it. Трамп порано се состануваше со Путин на маргините на два меѓународни собира во минатата година, во Германија и Виетнам.